Позитивна финансиска добивка во вториот квартал од 2023 година бележат и двете јавни претпријатија во Штип. Половина милион денари е добивката на јавното претпријатие Стипион, која според директорот Панче Стефановски се должи на домаќинското работење во самото претпријатие. Јавното претпријатие Стипион во вториот квартал во 2023 година има реализирано добивка од околу 500.000 денари. Оваа добивка се должи на исполнување на програмите за уредување на градежно земјиште, за одржување на локални улици и патишта, како и за користење на јавниот простор за паркирање. Со реална добивка од 550.000 денари, во првиот полугодишен период се пофали јавното претпријатие Исар. Директорот Кирил Зајков посочи дека јавното претпријатие Исар изврши реконструкција на одредени водоводни и канализациони мрежи, изврши приклучување и на нови домаќинства. Во делот на испорачана вода, вели дека се како и претходната година. Додава дека се земени 181 мостра на кои се извршени биолошко и техничко испитување. Јавното претпријатие во 2023 година, во овој прв полугодишен период, бележи позитива од 18 милиони 550 денари, меѓутоа овие 18 милиони 550 добивка се првенствено на 18 милиони што вие како совет ги доделивте како капитална субвенција или помош на јавното претпријатие. Доколку се изостават овие, значи, реалната добивка на јавното претпријатие е 550.000 денари, а потенцирам дека ова е евидентирана добивка, бидејќи дел од овие средства ние ги искористивме за плаќање на обврски кои беа створени во претходните години. Претходната година јавното претпријатие Стипион во континуитет бележеше финансиска добивка, за разлика од јавното претпријатие Исар, за кое ова не беше пракса.